Во ова издание се погласни барања фармацевтските компании да ја споделат технологијата за да може брзо да биде зголемено глобалното производство на вакцини. Можно ли? Судбината со ниските буџети на малите театри во САД. Актерите апелираат, оние што работат во непрофитни театри, волонтери, како се сноѓаат. Ангели чувари на патрола во големото јаболко. Гласот на Америка беше со нив. Ќе ви кажем, останете со нас. Добро вечер од Вашингтон, го гледате ТВ журналот News Flash на Гласот на Америка на македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. Најмалку 9 директори и инвеститори во компании кои прават вакцини против коронавирусот во светот, изминатата година станале милиардери, благодарение на патентите за вакцините. Хенри Рижвел има повеќе. Вакцините ја трансформираа борбата со COVID-19, но тие исто така ги трансформираа и личните финансии на неколку индивидуи кои беа вклучени во нивниот развој, велат од Алијансата за вакцини, група на непрофитни организации кои се залагаат за еднаков глобален пристап до вакцини. Една од нив е и хуманитарната организација Oxfam. Фармацевтските компании зад некои од најпознатите вакцини за COVID-19, како Pfizer или Moderna, например, тие прават огромни профити од монополот кој го имаат над овие вакцини. Како резултат, нивните инвеститори и директори станаа милиардери за прв пат досега. Дел од нив се главните извршни директори на американската фармацевтска компанија Moderna и германската фирма BioNTech, покажуваат анализите на Алијансата за вакцини. Алијансата вели дека уште 7 директори и инвеститори поврзани со Moderna и со кинеската фирма CanSino Biologics исто така станале милиардери. Овие вакцини за COVID-19 беа финансирани со јавни пари од даночните обврзници како вие и јас. Од тука тие не се сопственост на овие компании и не треба да бидат користени за остварување на огромни профити. Патентите за вакцините значат дека фармацевтските фирми може да ги диктираат цените и дистрибуцијата на медикаментите, вели Лосан. Поради овие монополи, ние се соочуваме со вештачки недостаток. Има доволно простор за овие компании да остварат солидна заработка, а не неверојатни профити кои креираат милиардери, а во исто време да ја споделат својата технологија, да ја споделат својата интелектуална собственост и да дозволат сите компетентни производители на вакцини на земјата да ги произведуваат вакцините кои ни се потребни. BioNTech соопшти дека тие веќе го зголемиле капацитетот на производство на 3 милиарди дози во 2021. Компанијата додава дека патентите не се ограничувачки фактор во производството на вакцини, кој според нивни зборови представува комплексен процес развиван повеќе од една деценија. Moderna не одговори на барањето за коментар до времето на објава. Посиромашните земји се соочуваат со драматичен недостиг на вакцини. Соединетите држави овој месец објавија дека поддржуваат суспендирање на патентите за вакцини за коронавирус, кој првично беше побарано од Индија и од Јужна Африка. Ова прашање беше на врвот на агендата на глобалниот здравствен самит, кој во Рим го одржа групата Г20 индустриализирани нации. Во заедничка декларација, групата 20 повика на доброволно лиценцирање и трансфер на технологии, но не поддржа суспендирање на патентите за вакцини. Европската унија се заложи оваа година да даде 100 милиони дози вакцини на посиромашните земји и да изгради капацитет за производство на вакцините во Африка. Некои холивудски актери предупредуваат дека малите, претежно независни продукции на театри се под ризик и имаат финансиски проблеми. Мајко Саливен објаснува зошто. Актерот Едвард Джеймс Олмос беше меѓу изведувачите кои се појавија на неодамнешен настан за поддршка на локалните театри, како овој во емигрантско соседство во Лос Анџелес, Бойл Хајтс. Основачката на театарот, која е родена во Мексико, Хосефина Лопес, ја напиша представата и е коавторка на сценарио за филм од 2002 година, кој го обработува страдањето на емигрантките.
Но ниските буџети на малите театри се афектирани. Овие актери велат дека оние што работат во непрофитни театри се волонтери, но се опфатени со новиот закон во сојузната држава, кој на работниците, како во Uber и Lyft, им гарантира минимална плата. Нема шанса да го направиме тоа. Ако секој актер треба да го водиме како вработен, ќе може да имаме само една представа годишно. Поддржувачите на законот кој треба да помине во законодавниот дом во Калифорнија велат дека тој би овозможил создавање на сојузен систем за плати, како и грантови за малите непрофитни групи на изведувачи. Но критичарите се противат на бирократијата во уметноста. Некои работнички групи исто така стравуваат дека работниците во непрофитните театри ќе се соочат со експлоатација. Но законот има многу поддржувачи, меѓу кои и холивудскиот ветеран Едвард Джеймс Олмос. Вакво нешто немало до сега. И младите актери, децата го заслужуваат тоа. Успехот во шоу-бизнисот обично доаѓа години подоцна. Холивудската звезда Дени Гловер се сеќава на времето кога изведувал во мал театар со 10 луѓе на сцена и само 5 мина во публика. Но вели дека секоја изведба е важна. Ни треба уметност и приказна. Тој е ко-спонзор на мал театар во Лос Анџелес за да го истакне искуството на црните актери, како и да покаже дека на ваквите театри им е потребна помош. Холивудските колеги се согласуваат, велејќи дека малите театри ги учат луѓето како да се почитуваат меѓу себе. За крај на News Flash, во обид да го сузбијат наглото зголемување на инцидентите потикнати од омраза претежно против граѓаните од азијско потекло во Њујорк, група доброволци Ангели чувари излегоа по улиците на Њујорк. Ангелите чувари на Њујорк е речиси невозможно да не ги забележите со нивните црвени беретки по улиците и метростаниците. Од напливот на насилството кон азиците со ширењето на пандемијата, група доброволци за спречување на криминалот ги зголемија патролите во квартовите во Њујорк, каде има големо азиско население. Во последно време расизмот против азиците е голем. Нападите се насочени кон вашиот телефон или чанта. Ги таргетираат старите луѓе. Крис започнува со патролата со тоа што го пријавува својот одред во округот 109 со полицијата. Можеме да ве искористиме. Ви благодарам што го правите тоа. И сигурен сум дека и заедницата го сака тоа. Ако ти треба нешто, го имаш мојот број. Ќе бидам тука до крајот на денот. Но не беше секогаш вака. Групата за наблюдување од соседството, која започна на крајот од 1970-тите, се соочуваше со контроверзии во текот на изминатите 4 децении и имаше несогласување со полицијата поради нивната тактика. Но сега со антиазиското расположение, некои патници се задоволни што се тука, како оваа жена што побара да остане анонимна. Избегнувам да користам јавен превоз или барем да не сум сама. Благослов е што работам од дома сега. Генерално не се чувствувам многу безбедно. Затоа Крис и неговиот тим се насочени кон јавниот превоз. Причината зошто се приклучив е настрана целата ситуација со азиската омраза што се одвива, омразата нема да престане. Ме малтретираа во средно училиште, но и кога работев во бар, видов колку лоши работи се случуваат. Крис бара волонтери кои можат да зборуваат други јазици освен англиски, со цел да им помогне на жртвите да се чувствуваат поудобно во дискутирање и пријавување на инцидентите. Потребни ни се луѓе што зборуваат тајландски или виетнамски. Бараме азици затоа што има многу напади врз нив. Од почетокот на 2021, њујоршката полиција добила најмалку 39 пријави за антиазиски расизам. Бројка која ги надмина 28 случаи лани. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка на македонски, јас сум Јане Бојаджиевски. За најнови информации поидете на glasnaamerika.com, посетете не преку социјалните медии. Пријатна вечер. Се гледаме.